Компанијата Руен Инокс Автомобиле организираше пригодна свеченост со која ја одбележа 70 годишнината од основањето и традицијата на брендот, што некогаш беше гигант во автомобилската индустрија на балканските простори. Во обраќањето пред присутните деловни партнери, гости и вработените во компанијата, од менаџерскиот тим нагласија дека по годините на стагнација и губење на домашните и странски пазари, веќе се враќаат некогашните клиенти. Соработката се проширува со нови партнери, поради што одбележувањето на јубилеот е нов почеток од продолжетокот на успешната приказна на Руен. Некогашната фабрика Руен, чии што темели биле поставени во Кочани во далечната 1952 година, растела и се развивала пет децении. Потоа, преземањето на кормилото на оваа фабрика од страна на странски инвеститор постепено најавува еден надолен тренд на работењето на оваа фабрика. За жал, следува период на деловен и економски крах, на изгубени сделки и клиенти и најлошо од се, на многу изгубени работни места. Овде ќе застанам, затоа што денес сите со крената глава, високо горе, сите ние горди Кочанчани, славиме трајни вредности, славиме јубилеј достоен за почит. Враќањето на Руен на патеката на успехот беше вистински предизвик за овој менаџерски тим, на чело со нашиот реформатор Славе Јорданов, кој што со неговата визија, упорност и страст изгради партнерство со голем дел од вработените што во Руен посветиле дел од своите животни приказни. Компанијата Руен Инокс Автомобиле е веќе рамноправен партнер на големите мултинационални компании во автомобилската индустрија, а своите производи ги извезува во над 50 држави на шест континенти. Поранешниот директор на компанијата Славе Јорданов го изрази своето задоволство од она што во моментот претставува Руен во однос на периодот кога ја презел фабриката. Многу години и многу здравје потрошив, меѓутоа сега гледам дека сето тоа се исплати. Кога ги гледам моите вработени, сите среќни, весели, со многу убави фамилии, со многу убави развојни планови, и кога ја гледам фирмата пласирана на саемот во Дубаи, на саемот во Франкфурт, на саем во сите држави надвор од светот, и кога мојот драг син успеа да стане еден менаџер од пошироки рамки, кој за Кочани треба такви луѓе, и верувам во иднината која ја чекори заедно со вас и со сите колеги. Само сакам да ве поздравам, да ви пожелам добро здравје и уште многу, многу такви прослави да има во оваа фабрика, бидејќи ова е фабрика на градот Кочани и со тоа сите треба да се гордееме. Во рамки на одбележувањето на јубилеот на Руен Инокс Автомобиле се одржа и акција за доброволно крводарување, на која беа собрани 30-тина единици крв. На поранешни и сегашни вработени во компанијата им беа доделени награди и признанија. На свеченоста по повод јубилеот беше упатен и апел до младите од општината и регионот дека фабриката е отворена за соработка со училиштата и за вработување и оспособување на нови стручни кадри.